drag Venko, drag Naser, drag Armen, počitavam direktore, počitavam personal. Многу ми е мило што сум денеска тука, многу сум среќен, затоа што ова е фантастичен старт на новата влада, нели? Даваме придонес кон квалитетот на животот, таму каде што постува животот. Така да честитки до сите вас за овој спроведен проект, и посебно во мојата населба, во мојата општина Чаир, пофалби до општината Чаир за придонесот даден по Министерството за здравство, за животна средина и сите што дадоа свој придонес.